Тојота започна со продажба на новиот RAV4, од кој дизелите се исфрлени и заменети со хибридни погонски единици. Сите се согласуваат дека ова е голем чекор напред, бидејќи купувачите од оваа класа возила сѐ уште цврсто веруваат во моторите прогласени за загадувачи. Но Тојота многу добро знае како е да се биде технолошки предводник и уште подобро како да направи добар хибрид. Со иста работна зафатнина како и во претходната генерација, новиот 2,5-литарски агрегат располага со 220 коњски сили и ги задвижува сите тркала. Од Тојота велат дека просечно троши само 4,4 литри на 100 километри, што е одличен резултат за вакво возило. Во понудата остана и 2-литарскиот бензинец со 175 коњски сили. Петата генерација на RAV4 ги задржа димензиите од претходникот, а благодарејќи на новата платформа во внатрешноста има повеќе место за патниците и нивниот багаж. Конзервативниот, но практичен пристап доминира насекаде, а добрата опременост се подразбира. Мало изненадување е можноста внатрешниот ретровизор да биде заменет со LCD екран. Однадвор веднаш се забележува напредокот во дизајнот, кој сега зрачи со карактерност и самодоверба. Иако остри, линиите одаваат елеганција која ретко ќе се среќава кај моделите на оваа јапонска марка. Со оглед на стабилноста на продажбата неколку години наназад, во успехот на новиот RAV4 не треба да се сомнева. Новата генерација на RAV4 веќе е пристигната во Македонија со цена која стартува од 34.000 евра и за бензинската и за хибридната верзија.